сите им е јасно дека електрификацијата носи големи предизвици, но некои едноставно не беа предвидливи. Таков е проблемот со кој веќе започна да се соочува Америка, каде околу 6% од полначите не работат. Причината е што нема кој да ги поправи, бидејќи во земјата има недостиг на електричари стручно обучени за одржување на полначите за електричните возила. Проблемот во иднина ќе се продлабочува. Белата куќа засилено работи на проширување на инфраструктурата, обезбедувајќи големи финансиски средства за отворање нови места за полнење, што не е проследено со соодветно зголемување на бројот на електричари. Според експертите, полначите за возилата кои користат еднонасочна струја се нова технологија со сложена конструкција и како такви не се познати на традиционално обучените електричари.